Да се најде начин да се реши проблемот со цитостатиците, политиката да не се одразува на здравјето на пациентите болни од рак. Апел на Здружението Борка. Недостигот е веледрогериска игра, тврди онкологија. Болните од рак заслужуваат навремен третман со терапија, а не да фаќаат врски за да се диагностицираат или да ја примат терапијата, велат од Здружението за борба против ракот Борка. Никој не кажува каде е проблемот. И само се префрла топката. Мора да се каже јавно. А постои страв. Како што постои страв кај пациентите да излезат и да седнат тука со нас, затоа и нашата членка не дојде. Затоа што да не кажат, требала година дена да чека и рекле, и после тоа еве зафатила врски. Освен за медицинска, апелираат и за повисока свест и психосоцијална поддршка. Кога личните интереси на нашите македонски доктори нема да постојат, тогаш јас ќе верувам во ова здравство. Да изнајдат адекватни начини и форми како овие луѓе не само да се соочат со болеста, туку да ја поделат болеста. Недостигот од цитостатици е веледрогериска игра, вели за МТВ директорката на онкологија Симонида Црвенкова. Се огласи со писмено соопштение во кое се вели дека онкологија и покрај притисоците најредовно и континуирано врши набавка на сите лекови за третман на малигните заболувања, и тоа се во интерес на пациентите. Институтот нема намера да им служи и да ги спроведува интересите на веледрогериите и токму затоа снабдува најразлична палета од цитостатици, бифосфонати, хормонска терапија и најскапа целна терапија. Министерот за здравство Имер Селмани пред повеќе од еден месец ја разреши Наталија Петрушевска зашто не можела да се справи со соодветните набавки и наложи да нема прекин во снабдувањето со цитостатици.